Во Велешката касарна Алексо Демнивски Бауман предпладнаво беше одбележен 18 август, денот на армијата на Република Македонија. Свеченоста започна со честитки по повод денот на армијата, како и наредби и стимулативни мерки. Со поздравни одговор на командирот на командата за обука, полковник Љупчо Костовски, се осврна на историјатот на македонската армија, незиното формирање и досегашно функционирање. Достигнувањето на полето на одбраната се нераскидливо поврзани со нашата исклучително богата историја. Како што делата на илиденските херои, кои храбро и пожртвувано го кренаа факелот на слободата и на борците од Асном, кои ги удрија темелите на современата македонска држава. Денес, одбележувајќи го 18 август, денот на армијата на Република Македонија, не можеме а да не се посетиме на настаните кои се во нераскинлив континуитет со вековната борба на македонскиот народ за слобода, собствена и самостојна држава. Костовски додели признани и благодарници на најзаслужните вработени во армијата за изминатата година, а благодарност за соработката и беше изразена и на локалната самоуправа, начело со сегашниот градоначалник Чадиев, но и поранешниот Петров. Костовски, одбележувајќи го празникот на армијата, се осврна и на предизвиците кои ги чекаат војнина. Трансформацијата на армијата е долг и макотрпен процес, каде што покрај трансформацијата на составот се врши трансформација на методот на работа, на командите и единиците, опремувањето и обуката, како и развојот на способностите и капацитетите. Фактот дека нашето учество во мировните мисии е оценето со исклучително позитивно, ни укажува на тоа дека близко е денот кога приемот во НАТО и европските безбедностни структури ќе биде реалност. Членството во овие организации не представува привилегија, туку голем спектар на обврски кои мораме да ги исполниме. Денот на Арама беше и отворен ден за граѓаните на Велес, кои можеа да посетат Велешката касарна. По повод 21-виот роденден на армијата беше изведена техничко-тактичка вежба, а можеше да се погледне и воената опрема со која располага Велешката касарна.